Со одржувањето на првата конститутивна седница, официјално работно почна мандатот на членовите на Советот на општина Зрновци. По комисиското верифицирање на мандатите на сите девет советника кои влегоа во новиот состав, тие заеднички ветија дека ќе работат во интерес на општината и нејзините граѓани. Прва точка во работниот дел беше изборот на претседател, при што едногласно е усвоен предлогот со Советот во наредниот мандат да заседава Виктор Анакиев. Имаме мнозинство во советот од пет советника, СДСМ има три советника и еден советник има ЛДП. После верификацијата на мандатите преминавме кон избор на претседател на советот, на кој што јас, Виктор Анакиев, сум избран за претседател на советот. Едногласно, со едногласна одлука ги формиравме сите комисии кои што ни се потребни за да почнеме да работиме полноправно, така да веќе од наредната седница ќе можеме да донесуваме одлуки во интерес на граѓаните на општина Зрновци. Анакиев истакна дека очекува конструктивна и плодна соработка со сите членови на Советот, за да се оправда добиената доверба од граѓаните во општината.